542 интервенции имале пожарникарите на Струмичката служба во 2017 година. Од овие интервенции 426 биле пожари, а 116 биле технички интервенции. Статистиката покажува дека ова е рекорден број пожари споредено неколку години наназад. Само од лани во регионот се случиле 45 пожари повеќе. Значи, во 2017 имало 381 пожар. Во 2015 година имало 379, а во 2014 317 пожари. Тоа значи дека противпожарната единица во текот на извештајната 2017 година скоро секојдневно се соочувала со разни видови интервенции, од кои 419 се на подрачјето на општина Струмица, 53 се на подрачјето на општина Василево, 25 се во општина Босилово и 45 интервенции се на подрачјето на општина Ново Село. Покрај тоа, во противпожарната единица перманентно се работело на стручно оспособување и усовршување на пожарникарите, одржување на противпожарните возила и на опремата и се преземале и превентивни мерки и подготовки за заштита од пожар. Заради тоа, комисијата нема забелешки на извештајот и ги поддржува напорите на Територијалната професионална противпожарна единица во Струмица, посебно за набавка на теренско возило, за набавка на специјални заштитни одела и сите други мерки што се преземаат за поефикасна противпожарна заштита. Значајно учество во вкупниот број пожари имаат тие што се случиле на отворено. Потоа пожарите во објекти, а значителен дел отпаѓа и на техничката интервенција, стои во отчетот за сработеното. Извештајот за сработеното на Територијалната противпожарна единица од Струмица беше усвоен на последната шеста седница на Советот на општина Струмица.